Здраво, ова е 341-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Seat of the Sacred Fig од Мохамед Расулов, во кој станува збор за Иман, глумен од Мизак Зарех, судија во Техеран, кој постепено станува параноичен, бидејќи го има загубено службениот пиштол и се сомнева дека членовите на неговото семејство го имаат одземено пиштола без негово знаење и под притисокот и стравувањето од последиците одлучен е по секоја цена да дојде до сторителот. Додека траеше филмот бев одземен од чинителот зошто неискален судија треба да поседува пиштол воопшто кога има обезбедување во судницата, но кога ќе се погледа дека живее во реваншистичко општество во кое незадоволството на народот е на врвно рамниште, не е на одмет да се има орудие со кое би ја заштитил фамилијата од одмазници, но дали може да се заштити фамилијата од него? Добиваме филм во кој буквалниот Чехов пиштол е одсутен, но и во неговото отсуство подготвен е да направи детерирачки последици во раскинот на едно иранско семејство, кое ако ја шириме проекцијата до немајкаде може да го порамниме како нуклеус на иранското општество, кое токму поради своето наметнато своеволие го доведува поглаварот на семејството да се сврти против останатите членови и да настане распад на демократските односи, ако воопшто ги имало. Куршумите се подадени уште во првите кадри и прашање е дали ќе има со што да се испукаат. Евидентен е притисокот да го забрза процесирањето на случај на наводен религиозен криминален чин, без да се следи соодветна законодавна процедура, но ако сака да лапне промоција, Иман мора да биде послушен и сервилен аполог на диктаторите, примерок за узрок, кој го чини да биде миленик кој има дадено завет на власта, доследен на игнорантските изјави. Зло под изговор дека го прави за доброто на семејството, што иницијално може би тие и биле намерите, но мислам дека друго настроение е во прашање, односно угледот и општествениот статус, но погребаните скелети знаат да демонстрираат немир, па затоа од големо значење е моралната дилема за неисправноста од недокажаното осудување на обвинетите. Од соседите до колегите сите му љубоморат за унапредувањето на Иман, на кое свесен е дека се противеле неговите предпоставени и му виси работата на конец, особено кога ќе го изгуби пиштолот, зашто може да заврши зад решетки на исто место каде ги става неправедно осудените. Паранојата иницира Иман да смета дека е демнет, па затоа ја оддалечува фамилијата од кралот и ја носи во родното огниште под изговор дека фундаментот на заедницата ќе ги сближи, иако го прави спротивното. Покрај Иман, семејството ги вклучува двете ќерки Сана и Резван, односно една во средно училиште учи, а другата на факултет, кои се самосвесни за тековните случувања во државата во поглед на политичката пресија и репресија, кои не смеат да кажат што работи нивниот родител за да биде непречено напредувањето на респектабилното семејство кое афирмативно говори за власта, кое во домот како безбедно место прави ќелија во која самите се заробенички. Мајката на унапредувањето гледа како можност за добивање на поголем стан во кој ќерките нема да има потреба да ја делат собата. Наметнувањето на носењето на хиџаб во јавност е декрет од власта, но Расулов ги прикажува женските ликови без хиџаб како што би се однесувале во слободата на собствениот дом, констатација која не верувам дека била померак на властите кога скришно го погледнале овој филм. Вистината се крие некаде помеѓу извештаите во идиотската кутија и екраните во џебовите. Секако дека Иман нема да ја спаси државата ако се додржи до погубните девизи на вртење против состојниот народ, но многу е тешко да се побара од тврдоглавоста да престане да вози во погрешен правец ако цел живот вози под тие дирекции. Девојката Седав, која ја запознаваме во кадар во кој се забавуваше со двете сестри и мајката, во нареден заврши со шрапнели во лицето од студентскиот дом, која Иман ја смета за непријател, кој се противи на каузата на власта, напоменувајќи дека социјалните мрежи ги перат мозоците на неговите ќерки, така што има судир на светогледи помеѓу возрастните и младите генерации,
традиционалистите и желните за промена, но сцената во која се вади оловото од лицето содржи непорекливи естетски и семантички квалитативи. За да се направи спрегата со документаристиката се употребуваат видеоснимки од протестите од 2022 година на среде играната форма, за да се даде контекст што се случува надвор од четирите зида во домот, односно да се долови тензијата во котелот во кој врие иранското општество и како истата тензија е занемарена од изманипулираните медиуми кои се платени да занемарат вистини, шират лаги и пропаганда. Иако фикус религиоса, односно светата смоква, попозната како боди дрво, чија символика е од исклучителна важност за будизмот, во овој филм се користи една ботаничка карактеристика на растението, како алегорија за продирањето на мислата во телото кое го запоседнува, налик потребата ова растение да продре до друго растение, го придуши и раздвои, и запоседне и изникне од него, не баре штетен ползач како хедерите, например, кое не пребира каде расте, не само во паркови, туку и на влажни ѕидови знае да се појави и да обстои. Постепеното оддалечување од здраворазумието на Иман ќе го паралелизирам со алузијата за губитокот на свеста на Джек Торенс, односно Джек Николсон од The Shining на Кюбрик и неговото нурнување во прогонот низ прастариот град, аналогно на влезот во лабиринтот на хотелот Оверлук, спроведувајќи аболиција на секоја рационална мисла која води кон катарзичен епилог како ерупција на складираната репресија наметната од ригорозните нормативи. За жал не е во прашање научно-фантастичен конфликт на авторитарност со единката, туку верзија на реалноста која живеат во Иран денес и сега. Именно на сопрузите во филмот Иман и Неџмех, глумени од Мисак Заре и Сохеила Голестани, забрането им е да го напуштат Иран. Кинематографер е Бујан Агабава Бей, со кого немаат претходно соработувано режисерот и тој на долг филм и можеби треба да ја продолжат соработката затоа што има кадрирано прекрасни сцени кои ќе останат запаметени токму поради безкомпромисната одлука да се погледне во грдото лицето на злото, без да се оттргне погледот, без разлика дали се бричи лицето на сопругот или се вадат шрапнели од лицето на невината девојка, снимајќи во најширок можен аспект, кој доаѓа до израз повеќе во екстериерите од античкиот град отколку во домот кој станува зандана, каде се држи до статични крупни и средни планови, се до мигот кога го снемува пиштолот, кога снима на рака во паничните сцени. Монтажерот на Фатих Акин, Ендрю Бирд, е задолжен за составување на ова дело, кое во тоналитет преминува од семејна мелодрама со политички конотации во ладнокрвен трилер и хорор филм, во кој секој член од семејството е загрозен од страна на деспотот кој живее со нив, кој станува продукт на системот на кој послужно му служи, исто како што Ендрю Бирд послужно му служи на режисерот без да му посочи дека можеби 3-часовното време трајање на филмот и не е најдоброто светло во кое може да се прикаже делото и има простор за редукција, на што нема подлегнато остварувањето. Сепак, кристално јасна е драматуршката поставка од прв до последен кадар. Уште еден ирански гастербајтер, овој пат во Шведска, е композиторот Карзан Махмуд, истакнат по неговата музика за воени видеоигри, кој доаѓа до израз со тензичниот дуачки скор во миговите кога треба да се посочи јадежот на ликовите во молчеливите сцени и да се истакнат трилер агенциите, има и впечатливи женски напеви за време на плачот во крупен план на Седев, додека се чисти незиното лице. Иранскиот режисер Мохамед Расулов има бурна филмска кариера, која е под силен удар на матичната држава и низините цензори, од каде има мигрирано и се крие во засолниште за тоа што го чека одлежување на затворската казна и камшикување за тоа што јавно говорел против нехуманиот однос на властите против протестантите во Техеран. Расулов ја почнал својата кариера во раните 2000-ти како автор на кратки и играни и документарни филмови, а во 2002 година ја режира докудрамата The Twilight, во која на затвореникот му се организира брак со затвореничка, филм награден на Fire фестивалот. Проблемите со властите започнуваат во 2005 година со неговиот втор долг филм Iron Island за сиромашниот народ од Иран кој живее на еден напуштен брод, награден во Гижон и прикажан на Black Nights во Талин. Од 2007 година го снима документарецот за забранетите сателитски антени во Иран, The Dish, додека пак документарниот филм во наредната година Headwind во фокус го става истражувањето за цензурата во Иран, така што може да заклучиме дека иранските власти не биле пресреќени со снимањето на овој филм.
Во 2009 година се обидува тагата и неправдата да ја канализира на метафоричен начин преку играниот The White Meadows, каде жителите му ги даваат солзите на нивниот колекционер, прикажан од Трайбека и Сан Себастијан. Во 2010 го режира филмот за тројцата сиромашни работници кои одат да живеат и работат во искупините на нафта во Гешер. Во 2011 година Расумов заедно со Панахи работат филм за кој ќе се осудени во државата, а Расумов поведен од неговата борба за добивање на виза го режира Goodbye, процес кој го прави адвокатката од Техеран, кој беше награден во Uncertain Regard во Кан. Прогонот на режисерот започнува тука, кога неговите наредни филмови се забранети за прикажување во Иран и тој ги работи странствувајќи. Во 2013 го режира крими филмот Manuscripts Don't Burn за обидот на убиство кое треба да изгледа како самоубиство, наградено во пресци на Uncertain Regard во Кан. Уште еден удар на иранската корупција задава во 2017 година со A Man of Integrity, филм за фармерот кој компанијата на секој подмолен начин се обидува да му го одземе имотот, награден со Сребрен Хуго во Чикаго и со Палма во категоријата Uncertain Regard во Кан. Кон крајот на десеттите ги пишува и продуцира Son Mother и The Red Hatchback. Во 2020 го режира одличниот There Is No Evil, првиот негов филм кој го рецензира во видеологија, филм за 4 приказни за морални и етички норми и оправданоста на смртната казна во деспотскиот режим на Иран, награден со Златна мечка во Берлинале и бројни фестивали, прикажан дури и на интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Во 2022 година го режира документарниот филм Intentional Crime за политичкиот заробеник кој кога ќе заболе од корона, државата одбива да му понуди лекување, дозволувајќи да умре во затвор, филм после кој Расулов е обвинен на 8 години затвор и камшикување, пошто бега од државата и до ден денес живее во прогон на тајни локации. Сценарист е на филмот за заробената активистка од Иран, 7 Days, и во најава е неговиот нареден филм кој треба да биде именуван Махан. Така што темите на прогон и неправда претрпена од иранските власти воопшто не се страни за режисерот, со тоа што протагонисти се обичните жители кои се ставени во незавидни позиции од кои властите се плашат дека ќе станат двигатели на побуната против нивниот режим и нема да бидат покорни и сервилни под наметнатата капа на религиозната диктатура. Многу лесно ќе беше за режисерот да ја подвитка опашката помеѓу нозете и да ја наведне главата пред неправдата, ама одлучува со уметнички творби да се бори против режимот, кој не сака народот да биде слободумен и да има пристап до одредени вистини кои не одговараат на имиџот на власта која неуспешно се обидува да го обесхрабри Расулов, ама теократите го подценуваат неговото влијание, носејќи бензин на веќе запалениот оган. Најголемиот непријател на филмот е неговото обемно времетраење, особено првиот, односно вториот чин, бидејќи веќе сме затворени во 4 цита со членовите на фамилијата, многу добро ги запознаваме и без непотребното наративно сало околу нивниот сооднос, така што доколку би се отстраниле неколку сцени кои се тежиште на ритмот, филмот би бил ремек дело на иранската кинематографија, но тоа значи дека треба да се скроти егото на режисерот, а тоа не може секој да го направи. Филмот ја имаше својата премиера во официјалната селекција на Канскиот филмски фестивал, каде беше награден со специјалната награда од жирито, како и наградата од Випресци, станувајќи најдолгиот филм во селекцијата за оваа година, а потоа беше награден и во Сан Себастијан и прикажан во Локарно, Телуирај, Торонто, Њу Јорк, Бусан, BFI, Рио, Чикаго, EFI, Нов Зеланд, а јас имав можност да го гледам на големото платно на домашниот филмски фестивал Синедес, непосредно по канската премиера во киното Мирно лето во кинотека. Артек го продуцира, Филмс Бутик го дистрибуира, а во САД тоа го прави Неон, со оглед на тоа што има германски и француски продуценти, каде е и монтиран филмот, станува представник на Германија за интернационален Оскар и еден од најголемите конкуренти за номинација, со оглед на тоа што наредната година ќе има послаба конкуренција за оваа награда. Моќен филм во кој се пресликуваат притисоците кои ги наметнува режимот врз неговите покорни извршители, кои премолчуваат пред неправдите и дозволуваат членовите на семејството да ги третираат како државни непријатели. За да победи злото, доволно е само еден добар човек да го загуби пиштолот и да го впери нишанот во најблиските, како што државата се врти против собствениот народ. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Seed of the Sacred Fig од мене има 4 од 5.
Доколку ви се допадна 341-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!